Дена и денеска ќе ви прочитам еден дел од книгата „Ајде да одиме на работа“. Следниот ден донесов важна одлука. Денеска нема да си играм. Денеска ќе работам во канцеларија. Баба ми најде една вртоврска во шифоньерот на тато. Си ја врзав и седнав на мојата маса. И така цел ден. Кога дојде од работа, тато сакаше да игра каубојци. „Премногу сум уморен“, му велам. „Имав премногу работа денеска.“ Кога дојде мама, си доаѓа дом. Сака да прочитам уште неколку страници од приказната. „Уморен сум“, и велам. „Имав многу работа денеска.“ Тато и мама изгледаат збунето, но баба им вели: „Да, тој работеше во неговата канцеларија цел ден.“ Веднаш потоа отидов да си легнам. Ако сакате да го дознаете крајот на оваа приказна, дојдете во библиотеката. Чао!